Цената на маслото за јадење Брилијант е намалена за 40 денари, а правиме сѐ намалување да има уште. Крајната цел ни е по можност таа да се врати на истата од пред три години, изјави генералниот менаџер Сашо Наумовски. До сега, како што кажа и премиерот, цената е падната за скоро 40 денари и ние се трудиме и понатака цената да ја намалиме и да ја донесеме во, ако е можно, да дојде до цените пред три години. Во контекст на кризата и намалувањето на цените на основните артикли, премиерот Димитар Ковачевски изјави дека наредната 2023 година за сите ќе биде подобра. А ние во само 10 месеци од мандатот на мојата влада имаме зголемување на минималната плата на 18.000 денари, зголемување на пензиите за 10% до сега и со новото зголемување кое што ќе следува во март идната година уште 6%, тоа ќе биде најголемо историско зголемување на пензиите за 16%, какво што до сега никогаш се нема случено. Истото ќе биде и со минималната плата, која заради методологијата која што ја воведовме во март оваа година, низ разговор со синдикатите, ќе има зголемување.